Голема празнина, работа нема, празници предесва. Не дека е лошо, и ја да одморам малце бе. Сваки ден овдека како воловодница бе пројде еден, зајде. Кој да си нема работу, дојде си туј. Божем, ја толик джеп имам за слушање. Најбудала го нема бе, веќе 3 дена бе, празник пројде бе, не дојдеше да се клюцамо с јајца. Да не е ли, шта е? Па како на момент да ми зафали, не дај Боже. Гледа што сам да пијам. А добро си е кад си дојде, повише пут га njega виду него што ги чисто овие столицето. Али добро. Зоки таксиста. Ти си на свадба, бе, или те ја викаја, бе, Клапчо? А жени сина, не ли знаеш? А свадан урете по кафану, ранишка, поишка, паре му даваш. Рани кучета те лаја, а твоја столица сега празна дена, бе, сиње. Секи ти брато ја видео да виш како жени сина. Види га бе, вошле. Он Славија прави, мене не ме викае. Не може тој такој. Не, саки му се јаво. Ајде бе, јави се, вошле. Гледа бе, одбиваме. Леле, кад ке ми дојде. Ја паре на заем му давам. На цртку пие криуга од онога вола. Он на свадбу не ме вика. Још па други пут га жени сина, овој не е мог. Еве Зоки. Видео. Драги мои гости, добредошли у етно село Тимчевски, куде што по прв пут ќе га жено сина ми по втор пут. Значи, подраги гости, од мене не можеш да имаш. Повише с мене време пројдеш него са женути дома бе. После 5 години конечно ми дојде ред и ја да го кажу здравицо. Ке биду кратак ке биду. Овој годину сме малце у поизменет састав, ели сваќо? Па нормално, мене ме нема. Сваки ден си с мене, саки ти е изменет састав. Знаеш, нели, ја и ти поделце, нели, де бре жено? Сваќу ти се со очи не можеш да го гледаш. Сваки ден го лаеш жену, куде стигнеш на свак ќошсак си го ставија до тебе да седи у кафану. Не го брукај жено. Не мој такој жено. Значи, ја би сакај да наздраво име на Сваќу. Ај, за сестрите мерите имам... Кажаја би ја и нешто друго, ама сват да не се налјути, он е такъв на крај срце. Значи, мене ме многу мерак што сме се собрали во која и... После 7 минути. Куме, па тебе ке те забравиш. Што бе ќе га забравиш бе? Сваки ден збориш, дужија ти паре, дошја ти 4 пута на Славија со седан исти поклон бе, ке си забравија. Најбитно га си га забравија. Тебе куме ке те забравиш. Па ти си ми за срце залепен куме. Нема проблем. Ти 1500 еври не мора да ги враќаш, не мора да збориме пред луѓе, извинете, овој си е наша работа, да не спомнуваме тоа пред луѓе. Значи, овој здравицо би го посветија на мојега кума. После 10 минути. Памтуте јоште кад ти пугна гума на Мерцедеса и кад ти ми вика у 12:30 преку ноќ. Пола сат покасно. Али за кума мислу дека доволно кажамо. Кажај си доволно, пола сат ги тлапиш на луѓе бе. Леле, тој што не ми дизаш на телефон. Не бе, ке пресушиш, само ми дојди ти тој. Побро мој. Значи, оној фрижидерче ободинче што ми ga донесе на втору свадбу. Леле, па како лади пиво? Тоа е, што да ти кажем? Што бе лади пиво? Да не си ме викнаја да дојду на пиво бе. Леле, овој не, ја ќе мора па да пробам да му се јав. Ако ништо друго бе да виду мене бе дали ќе ме спомне бе, може ке се извини. Еден пут ставиш га пиво унутра бе, знаеш колку ладно искачу? Гледа, отвори га убаво и чекај да завршил. Не лети. После 9 минута. Неќу да ти спомнуј дека 7 поклон си ише 4 пута, али добро и тој вреди. Значи, побро уствари се бира, исто како што се бира и кум, само што с кума сам. Не бе Мило,
Бира се у коju кафану кидеш. Побро од мали треба да се знаете. 5 години, јас с тебе сам 25 години. Сакаш и ја тебе да те зему за кума, ама так ти беше гол што немаше паре. После 23 минути. Синко мој, а валда ти е, све си на мене. Не си требае толку да се метнеш. Не можу више да га гледам. Лелекот ќе ми дојде. Абе ти, дали знаеш дека нема да добиеш капку више? Камоли па вересију? Па оно до душа. Па што би правија јас без njega? А можда има и дебел разлог зашто не ме вика. Има го една стара, рани куче да те лае. Али ќе ми дојде он мене, па на шанг. Так тек ќе видим.